Продукција на квалитетни правнички кадри во државата, но и квалитетни закони во консултација со практичарите. Ова е ставот на Институтот за правно-економски истражувања Јудика Прима, кој го организираше меѓународниот симпозиум за улогата и значењето на правната држава за владење на правото и неговата примена во практиката. Ангел Ристов смета дека треба да се размисли дали во државата се потребни дури 24 правни факултети. За да имаме владење на правото, треба да имаме квалитетни закони, треба да имаме квалитетни правници, а само еден факт ќе споменам, во Република Северна Македонија имаме дури 24 правни факултети. Замислете, дали на една држава и се потребни 24 правни факултети. Треба да се превземат чекори и размислувања во квалитетот на правничката професија и каков профил на правник е во еднината потребен. Меѓународната научна и стручна конференција во Струмице во согласно со процесот на отварање на пристапните преговори со Европската унија и поглавието 23 правосудство. Ристов смета дека правниците од државата се обединети да одговорат на барањата. Правниците се обединети во својата мисија со оглед дека на нашата држава допрва и предстои една тешка работа со отварањето на пристапните преговори со Европската унија и отварањето на поглавието 23 правосудство и реформи, каде што допрва не очекува голема работа. Од тука ја испраќаме пораката дека правничката фела е обединета за доброто на граѓаните, за доброто на државата. На симпозиумот во Струмица присуствува и правници од Бугарија и Хрватска кои ги споделија своите искуства на патот кон Европската унија. Професорот Светомир Шкарич вели дека мора да се европеизира македонското законодавство. Првиот процес е денационализација на националното право. Со одење према Европска унија, се повеќе нашето право мора да се европеизира, а на тој начин и да се денационализира. Вториот процес е процесот на дехиерархизација на право. На конференцијата во Струмица присуствуваа судии, јавни обвинители, адвокати, нотари, извршители, но и повеќе универзитетски професори по право од државата, но и соседството.